Оваа недела ја одбележа посетата на грчкиот шеф на дипломатијата Венизелос на Македонија. Остави впечаток неговата мека реторика. Дали ова навестува и промена на острата политика на грчката влада? Гостин во Дневников 2, министерот за надворешни работи Никола Поповски. Добро вечер, како вие гледате на овој настап на Венизелос во Скопје? Добро вечер. Најзначајно е тоа што Венизелос дојде како представник на председавачот на Европската Унија, така што се она што ќе го каже министерот од председавачот е збор на сите земји членки. Мислам дека не сме да си дозволи во такво својство да зборува нешто што не би било на линија или согласно со другите земји членки. Втората е секако аргументот што после 5 препораки на Европската комисија една земја членка не блокира да ги отпочнеме и сметам дека со една таква реторика се обезбедува полесно објаснување зошто не блокираат. Дали како европски дипломат ве покани во Солун, или сметате дека нешто дава некаков сигнал дека може да се затоплат билатералните односи? Секое председавање на Европската Унија има и еден формат во кој се канат земјите кандидати. Овој пат тоа ќе биде во Солун, 10 години после ветувањето кое го има дадено јужниот сосед дека ќе обезбеди сите земји од Балканот да влезат во Европската Унија. Сериозен прекршок би било доколку не ги вклучи кандидатите на ваков состанок. Претходно побара во Белград поддршка од председателот Николич, српскиот председател Николич, да на некој начин влезе и тој во целиот случај и да помогне во разрешување на проблемот. Меѓутоа, вие во петокот, вчера бевте во Белград и рековте дека не сте разговарали на оваа тема со вашиот колега. Дали не верувате дека нешто може да се смени ако се вклучи уште една соседна земја во процесот? Која е причината? Никој во Белград не го изнесе овој предлог. Тоа што мислам дека е релевантно во овој случај е дека мислам дека се работи за типично префрлање на одговорност на друга страна. Нема ништо што не може да го направи Атина сама во правец на отпочнување на преговорите со Македонија и задржување на кредибилитетот на процесот на проширување, а за што и треба можеби некој сосед или некој друг да ја помогне. Доаѓаат председателски избори, како по обичај се очекува спорот за името да биде, да се најде во кампањата, понекогаш да биде излоупотребено како тема. Можно ли е и на кој начин да се наштети на преговорачкиот процес? Ве прашувам бидејќи сте дел од него и дали имате во таа смисла некаков совет до оние што ќе бидат во трката? Мислам дека тоа е прашање за сите оние кои се кандидати за председателските избори. Тоа што е значајно за Македонија стратешки е да бидеме истрајни и да се фокусираме на оние работи што зависат од нас. Сите реформи кои ги правиме и посветеноста на долг рок да бидеме дел од НАТО и од Европската Унија. Никој не може да ни наштети на тој пат. Благодарам министерот за надворешни работи Никола Поповски за Дневникот на Македонската телевизија. Благодарам.